Под скоп на програмата за работа на владата спаѓа и средства со граѓаните, значи од аспект на поднесување на одговорност за сработеното и разговор околу локалната ситуација и локалните проблеми во општините во Република Македонија. И вечерва со задоволство сме тука една екипа од Министерствата, од државните агенции и пратеници да дадеме отчет за работата во изминатиот период, да објасниме кои се најзначајните приоритети на владата и на надворешен, на внатрешен план од аспект на реформите и истовремено да послушнеме гласот на граѓаните, да видиме за Општина Охрид кои се проблемите се кои што се случуваат и да видиме во оние сегменти каде што веќе сме направиле нешто, значи каде што сме дале поддршка, било да е тоа строевизгадба на сала или почнување на изградба на терени, во образованието, во здравството, да провериме дали одиме во вистинска насока. Тоа е целта на овие посети, тоа е наш стил на работа. Тука сме за да поразговараме со граѓаните и да видиме како тие размислуваат за нашата работа. Денес имаме клинчен момент за тоа, кој е она најлога. Овој момент за преговори. Посметам дека не е најпродуктивно да во оваа фаза, сензитивна фаза, се даваат изјави затоа што има тим кој што е овласен за тоа и кој што работи на овие прашања и покрај тоа што стигнуваат информации за најновите случувања, јас би се воздржал на тамошни коментари затоа што сметам дека е процесот во многу чувствителна фаза и не е добро да се коментира премногу и да се даваат премногу информации од страна на луѓе кои што не сме перманентно вклучени нели во таа работа. Во неколку дена сме до денот кога треба да се дојде до решението и јас сум лично оптимист, мислам дека ќе се најде решение.